колко много е много? Кога станува збор за тренинг на деца? Според мен е сега вака. Знаеш како? Според мен е, јас мислам, еве, викам колко време, аз бев 25 години футбол, 25 години сум тренирал и после деца, што сум до сега не сум видел да се повреди дете од ново трени. Не сум сретно. Стварно се нема да се. Значи, не се случило никогаш, еве ви гарантирам, значи, милиарда тренинзи имам направено, не ми се случило дете да се повреди, зборам, мускулно, влакно. Ложа. Да, не се десило, брат, уште не се оформени мускулите. Не се оформени мускулите. Да. Не може он да се повреди. Он може да скрши рак. Коска он може нога да скрши. Од пајање, еве се случи едно детенце, ја нагазна топка да падна, ја скрши добро, рак. Да си се, се случува. Ако не може се, ако не се деси, кој не се домове, месер. Ти си доен овде гладиатор. Колку пати си свитал сглоб на баскет кој дете? Ние сме модерни гладиатори. Модерни гладиатори. Завчера се разбути со шина па така е. Кој си бил дете? Не се случило жаре да се повреди и дете. Да и сега они слушаат што е работата на тој многу тренинг уништо. Така го зборат, јас ти кажам што е, ти гарантирам. Што се случува? Тренер како тренер. Добро. 99% сакаат резултати. Сакаат резултати. И јас сакам, мене ми мерак, например, да ми победи екипата и све оред. Меѓутоа, мораш да гледаш ти за детето да стигне до некој степен таму, да успе, најбитно од све да успе некој дете. Знаеш како ние од овие 111 да ми успе, да не знаеш ли што, колко в успех е тоа. Рачуни од 110. Е сега, ама он шо прави? Ти кога викаш да успе, мислиш на светско ниво? Да успе ниво, на светско стане, ниво, нема бе, тоа ми пишува и репрезентација до 17. Луѓе, не се возбудувајте на родителите, им викам со 17, еј, сите ги помнам, знам како е, сите ќе ви се откажат, бе, луѓе. 90% ќе ви се откажат, не се губете со тоа дека ти 17 години си стигнал репрезентација и дека престануваш ти да тренираш, веќе готово. И ја сум звер, веќе детело ми е звер, а пуштање објави таму сегде, жаре сегде пуштање објави дека ало луѓе, што збори? Абе чекај бе малце, да знаете ли кој процес е, веќе се види понатак, они не се уште свест. И сега што прават тренерите? Тренерите прават, вика, слушај, имам ја на пример у сабота имам јас утакмица со тието, ја морам да ја победам утакмица. Немој да си тренирал. Е, се ти шол индивидуално заради тоа што нормално детето не може да ти го пружи тебе таа истата ситуација кој тренира три пати пред тоа дента пред утакмицата да ти пружи тебе иста ситуација. Не може да ти ја пружи истата ситуација, пошто ќе биде уморен. Е сега они викаат не тренирајте. Родители висто викаат не тренирајте. Зашто не играе у мало фудбал? Кој бе не играе у мало фудбал? Мене тоа најголема травма што ми ја направи не играе у мало фудбал тренериве. Ќе се повредиш. Ало луѓе, кај научив ја да играм фудбал? Да, кај го засакав ја спортот? Кај го засакав? Па на улица го засакав ја спортот, бе. Ја не, ти не ми, јас не го засакав и тебе фудбалот. Зари тебе што ти си предобар тренер или било што ти не ми ја напред љубовта пред. Јас сам дома на улица. Остаме да играм фудбал, остаме без престан да играм, што ако сум уморен, ќе изгубам, па ми е гајлеве. Луѓе, дајте да тренираат 200, абе не знам, 10 тренинга неделно нека прават. Кој е тоа, бе? Не сме да, зашто не би смеело? Фала во име на целата моја душа. Ми го топлиш срцето со овој муавет. Сериозен сум. Ама, сериозен сум. И еве зашто. Моето лично искуство. Таман да малце да одмориш. Исто. Ако ме прашаш на теорија, ја би го рекол истото. Ако засакал нешто да тренира, а бе од сабајле до вечер, немој случајно такви глупи муабети затоа што ти никаду живот не си тренирал ко родител и детево ти се обседнало, ама да не се пре... Кој е преморување, бе? Ја имам 7 годишна керка. Иде на детска атлетика. Иде од нејзин мерак. И детска атлетика е 3 пати неделно, окей. Идеме ние у Австрија, бевме една недела и ја, и сега таму нема детска атлетика. Тренира тука у Скопје, таму сме, кој шо како ќе се снајде. И ја викам и нешто, доаја викенд и викам, идам ја на тренинг, запна да дое со мене. Керкава моја, 7 годишна керка. Не, јас ке дон со тебе. Добро, викам, ајде, ама ќе трчаме. И трчаме 4 километра до едно игралиште. Викам, ај са ти таму нешто има дилјашки, нешто, се джитка се, па не застана, шпринта, скока, ја правев нешто, вратило, склекови, стомачи, нема везе, 20 минути без прекин она нешто вежбаше и 4 км назад.
Значи тоа се 8 км трчање, некои 6 минути километар. Тоа ќе те прашу. Толку? Загревање, што не правев. Јас кога се загревам до игралиштово, правев нешто. Оладиш, body weight, calisthenic, со оно. Дете во не престана со скокање. И трчање. 4 км назад и тоа у Горници, Австрија таму е што ридови ово оно. Тоа са бајлето до 10 сат. 8 км, памти. И скачаме, шетаме пак со жената фамилиарно, шетај. Па се прибравме дома. Па друго време, па шетај. И се прибираме ние вечер у 9 и нешто. И среќа Саатов мери 40.000 чекори имам јас. И знам дека детево беше со мене цел ден. И дека праи бар 50% поише чекори. 60.000. Тоа се преку 30 км на ден. Око не и трепна. А утре дента станува мука не? Око не и трепна. Кога ќе трчаме пак? Да правиме спринтови да ми покажеш, а знае дека сум бил атлетичар на времето, на таа угорницата да ми покажеш спринтови, интервали да правила. Кај научи тоа? Тоа на страна и само што оваа случка. Ај она ме гледа мене. Си игра дома, дојде две неизини другарки од школа, три такви девојчиња. 7-годишни девојчиња кај мене дома на гости играат, прават, пустат, ново оно, ги оставаме си играат, лумпуваат. Доаѓаат, не знам од кај најдоа, јаже за скокање. Трите, у дневна, да ми покажале јаже на скокање. И ја викам, а сега ки играме. Рипа и ја, зиркање колко е сат, добро, и почнуваат. И сега ја уз игра, е јај пробај потивко. Така мене, многу галама ми беше, бум. Ај вика маце потивки скокчиња. Ај са ниски скокчиња, ај са брзи скокчиња, ај са високи скокчиња. Ај ти покажи на не, Саат и 20 минути не престанаа со скокање. И маце задишани и седнаа нешто и ја викам, е, кјути, ај добро, ке си одат од дневна. Миру куќа. Ке си одат миру куќа, ми се вратат. Ај друга вежба, мене ми се вратат, вака со очите. Ај друга вежба, и керка ми нешто се фали, еј, да, татко ми беше атлетичар, тренер, нешто. Ляле, ајде, викам што, викам, чучен, знаете ли што е? И две знаат, трета не знае. Ај, викам, покажете на третава што е чучен, и покажува вака ке чучнеш, викам, добро, сега знаете што е чучен, ај, сега викам оваа игра. Јак ви покажа... Да, браво, цар, види го, цар, одма знае. И ја само ми правам. Ја ќе правам. Горе доле. Горе, викам, не ми правите, ја ќе ви кажам. Убаци им 5 бърпи сказна, ако сгрешат. Next level. Викам, ја ќе ви кажам. Горе доле. И викам, која ќе остане последна? Не број ме. И вака прво се зачудија, као, чека, ова може многу да е. И едно во девојче, а о, тоа ќе биде тешко. Викам, да. Ама има една мајца, ќе ти покажа. Слично нешто, викам да, и за тоа ќе има специјална награда за тоа девојче што кога ќе го видам дека му е тешко, ќе продолжи бар уште малку. О мај гад, човече, ако ти кажам дека 200 направија, 200 чучњеви направија, без прекин, 200 чучњеви ги броев, не лажам. И еднова почна да рика веќе и да си ги фаќа нозете. И неќе да престане. И ја веќе викам дај да направам. Дури и мене ме фаќа да не направам беља, ај ба не е моје дете во. Не знам родителов што ќе каже дете во дома после. И као, а ја гледам, се мачи тешко и ја и неќе да стане и викам браво, имаш награда, готово. Победник си, браво, за да ѝ дадам кураж да застане. Застана одна, продужија овие двете, не броев веќе. Не броев, две продужија. Морав и на двете награда да им дам, а бе црвени, жива вода, се држате двај. И застануваат, што е наградата? Ти појма немаш? И са ја да мислам што е наградава, дете во едно, прво?
Не знам кој беше од девојчињава, лежа двака на тросет, е двај, што да правиме со нозете, што да правиме со нозете? Ништо, екам, колирај, уживај, испружи се слободно сеа. Ја уште мислам што е наградава и девојче во едно вика, знам, утре ќе бидеме посилни. Што збориш? Човек се најаши феј. Бра. Помина денот, утре дента, ме гледа мајката на едно во девојче. Што сте правиле бе вие дома, не престана да раскажува најинтересен ден у живот. И мене ми текнува, секоја тешка работа ја у живот е таа што ја раскажувам. Да. Ја не раскажувам пред 20 години која ми било лесно. И не ја, и ова цела приказна ми ја да ги подсетам и сите луѓе што не го делат ова мислење, дека у ствари го делат. Затоа што и сите луѓе што зборат контра, ако нешто раскажува он, од што него му се десило у животот, го раскажува тешко. Така, апсолутно се славам. И затоа, ако ми го објасни сега ова, ако дете во има љубов, абе, 10 тренинг, абе. Кој... Абе, ја викам, ако има он, само да не му се створи одбивност. А за одбивността може да створи само родител. Ако не му се створи... Од надвор одбивно се ствари. Е па, како ви кажа... Ја ме обеден проблем, они кошница ставаат, не во турка. Да, управо си, да. Така да. Меѓутоа, знаеш како, жере, они да има желба и да тренира, например, по 10 пати, по 12 пати неделно, ако дома, таткова, кога водат они со коланак е дома, почиња. Видеш што напри, вака напри, тренерот, па што тренерот, па јас ти реков ваму дидеш, остети тренерот. Толку. Е, тоа е одбивност. И како он мисли дека преко мене киде? Ама ова не е одбивност ради многу тренирање, ова е одбивност ради лошо. Е, ето, ама само за тоа викам. А иначе, пошто Тома ме праша, дали има од тоа, може би, не знам, би му се случило нешто на детето, или би се повредило, или не знам. Нема никогаш. Ако ти, дете во гледаш дека има желба, покај нека тренирал. Колку сати си играл мало фудбал кога дете? Па тоа го збориме, сум идел од 12 до 9 вечер сум играл. Ние од 9. Како може ти да се умори еден по друг тренинг да ми викаш дека ти има, бе да нема еден по друг тренинг, мога да му бидеш. Од 9:00 се чекавме на кошу Кирил и додека не се стемни. Да. Ама има и физиолошки секој момент ден со приказнава. Утре дента ја прашувам ја ќерка ми. Е, се воспали, али ја тоа само те прашу. Види го, мислиш, има снимено 70 епизоди со мене. Па се знае како дишате веќе. Не, се знаете како дишате. Се воспалиали деца. Истово ја прашувам керкам, викам нешто муабет свртевте со друга речињава. Да бе, да, еј, раскажувавме на цел клас, раскажувај. Добро, рекам вам нешто, нозе, болење. От јас знам керкам и не ја боли, она прави чучни, нонстоп. Викам другиве другарки, не бе ништо. Трчавме на пуштија после дека иде целодневна и после 12 у двор. Не бе, ние и паправевме. На другите деци кажу. Нешто викам, да. Нешто вака нозете ово, оно не ти рекоа, не бе, не ништо. Топ. Тоа е дете бе. Абе се регенерира. Тоа е премногу бе, што е премночи. Сат и 20 трчање, преку 200 чучњеви, 8 км со мене трчање и уше 30 одење и нонстоп и нонстоп и нонстоп. Ја мислам она нема концепт што е тоа болка. И мислам дека тоа е така. Тоа е by design така. Деца во раст. И да, да. Природава направила да немаат они вакви моменти. А да, бе. Така. И кога и сега кога ти текне на пример на некои светски атлети, нивните биографски причи што се најчесто. Кога била дете трчала 20 км до школа. И сега е светски шампион. Е па добро утро бе. И сега премногу е или не е премногу? Сега да ги штедиме или да, или да ги бутаме? Јас сум за не. Кај јас, како штедење? Ова исто едно седно тенисерче кога пошав да работи и на шо не му се вам. Слушай, прв пат со дете спортист сум, ситуација 12 години, да има да са катро е тоа посериоз. Само гази го. Гази го. Тоа, гази. Само, гази го, брат. Сме гази. Е, да. Така е. Е, тоа е клучен момент. Ама да не е на сила. Да не е родителов да му вика на детево не, тренирај, а детево не. Ако желбата од детето потекнува, ја тогаш мислам дека ќе нема воспален. Се е тоа поврзано. Ама ако го тераш со сила, тоа ќе има. Ама ќе има одбивност. Ќе има одбивност и ќе те лажи. Ама и физиолошки ќе биде различно. Ја верувам дека и физиолошки ќе биде различно. А може и стварно ќе го боли. Дали ќе лажи, може и стварно ќе го боли.
Знаеш што, но... Мислам, грот хормон дека имаат многу децата и од тој аспект не се воспалуваат до тог. И види, они не дигаат тегови. Не знам човек, тука, нема тренинг со отпор. Тука влагам у оној мајндсет што е докажан више пласибо или не знам дали е пласибо. Само нанесен стрес да. Е позитивен. Од надвор нанесен стрес е негативен. Така. И да е истиот. Аха. Исти, и да е истата дешавка. Јас да сакам да вежам или ти да ме тераш, јас да не сакам? Да. Ако истиот тоа тренинг, стресот... сад време еве го тренингот. Или 15, колку и да е. Ако ти сакаш, ефектот ќе биде позитивен. Ама ако ти не кеш да го правиш и ја те терам со сила, ефектот ќе биде негативен. Што значи и физиолошки, истиот тренинг како дете да сака го прави, и сака да тренира 12 сата, ама ако сака, нема проблем. Нека така. Тренира. Ама ако го тераш со сила, е ке има проблем. Така. Тогаш е многу. Ете, делумен одговор на прашањето колку многу е многу. Зависи од колку желба има. Браво. Ако има многу желба, нема многу тренинг. Се слагам. Мислам дека, окей. Okay. Си го само одговори. Се слагам. Слушајте родители од искусни тренери. Моето беше ментална игра, а да. Вие сте тренери што ми потврдувате.